добро вечер до сите слушатели на Угада FM и до сите гледачи на Ирис Телевизија. Започна уште едно издание на емисијата Live Cover, во кое гости ќе видат Антонио Ристевски, Христина Стојанова и Марија Докузова, популарно наречени само Тони и две жени. Добро вечер. Добро вечер. Колку време постои овој бенд и како дојде до идејата за формирање? Тони? Здраво, Илија, прецизно. Значи, можам да кажам дека веќе постоиме година и пол, па веќе две, ќе се направат веќе две години заедно постоиме од првата свирка. Добро функционираме, што е чудо да функционираш добро со две жени. Ама ете добро е. Како дојде до идејата? До идејата? Едноставно гледаш да си нешто поразличен од другите. Осетив потреба пред се почнав сам да свирам, како само Тони Ванен бенд, еден човек, цел бенд. И осетив потреба дека добро е да имам некој со мене. И некој било, испадна Маца и Тина, што стварно ми одговарат за заедничко функционирање. Како се запознавте? Марија, Христина, како се запознавте со Тони и предходно вие двете? Тони го запознавме на факултет, значи случайно, така колеги, да. И дојде до организирање на пендот. Така почнавме. Проби, прво на почетокот ништо озбилно, ништо сериозно, но потоа видовме дека многу добро се поклупуваме, многу добро работиме заедно и така настана целиот проект, целиот бенд. Слушателите и гледачите ќе имаат можност да се уверат во вашите квалитети, несомнени квалитети. Повеќе обработувате песни од македонската поп сцена. Сите песни кои што ги освирите вечерва се токму такви. Така, од македонска поп музика. Еве, првата композиција која што ги освирите е песна која е отпеа Дани Димитровска, а носи наслов Срца 2. Може да слушнеме. Прикриеш лагата, а зборови ништо не ми знача. И нема никога што ти знаеш, дека повеќе сакаш од мене, и да признаеш и снема да ти суда. Мене не ми требаш не, ако не ми даде се, цело срце за мене, а ти нема срца бе. Продолжи, днес не би те оставила, но на сила ништо добро не бива, кога не оди љубовта си оди. И кога една си почувствува, дека та е за тебе по-добра, само не оди, не е толку тешко. Мене не ми требаш не, ако не ми даде се, цело срце за мене, а ти нема срца бе. Мене не ми требаш ти, ако со неа си бил, и со неа продолжи, ра-ра-ра-ри. И кога една си почувствувам, дека та е за тебе по-добра, само не оди, не е толку тешко. Мене не ми требаш не, ако не ми даде се, цело срце за мене, а ти нема срца бе. Мене не ми требаш ти, ако со неа си бил, ти со неа продолжи, ра-ра-ра-ри-пау. Продолжуваме поратаму со емисијата Live Cover. Вечерва мој гости само Тони и две жени. Еве, можевме да се увериме дека Тони свири на повеќе инструменти. Кои се тие инструменти? Кои се тие? Што имаш моментално, еве, сега со се? Моментално користам
импровизиран сет на тапани, ножен сет значи за тапани, користам бас тапан, добош, дайре и гитара, значи устна хармоника, користам и казу, интересен инструмент. Нещо ако имитация на друга. По потреба, така? Да, по потреба го користам. Не сме комплетирани доволно, но все пак е добро за ваква емисија, баш да го доведиме тоа акустичното со нас, затоа и тој сет моментално. Еве, освен овие инструменти кои што се овдека на сцената, кои други инструменти ги свири тоа? Пред се да напоменам повторно дека дипломиран сум на джез контрабас, матичен инструмент ми е контрабас и бас гитарата, но покрај тоа, шо ќе стигнам, фаќам да го свирам. Се. Марија, ти и Христина исто така сте студенти. Да, ние сме студенти на Музичка академија, овде во Штип, Универзитет Гоце Делчев. Твоја специјалност? Јас сум солопење, одсек солопење, Христина е флейта. Значи Христина свири флейта, така? Да. А Марија дали свири некој инструмент? Марија не свири. Само пее. Знам помалку да клавир, укулеле и така, но ништо твојото инструмент, сериозно. Твојото инструмент е вокалот, така? Така, си го носам со мене. Христина, ти? Флейта? Да, јас сум друго флейта. Друго нешто? Не. Сега за сега не. Сега препуштате на Тони да свири. Немаме ништо научено Тони. Добро, следува и следната композиција која што ќе отсвирите, тоа е тема од Калиопи, која носи наслов «Дали ме сакаш?». Или ме посакуваш, и не е толку важно, ти ми се допаѓаш. Дали ме сакаш, или ме посакуваш, се додека ти лажеш, сам си веруваш. Субила се каде на светот, и си видела баш се, но искрен лаж го како тебе нема никаде. Да има само една звезда, на небо ти би сторил пе, што возможно ти правиш право чудо е. Оје! Дали ме сакаш или ме посакуваш? И не е толку важно, ти ми се допаѓаш. Дали ме сакаш или ме посакуваш? За тоа е кад ти лажем, сам си веруваш. Си болна мана, но за мене прав си цвет. Да те гледам дух се смеш, тук го превртуваш со свет. А можда не си право злато, не имаш голем шарм и стил. А и не би било интересно кога искрен ти би бил. Oh, yeah! Да ли ме сакаш или ме посакуваш? И не е толку важно, ти се допаѓаш. Или ме посакуваш, и не е толку важно, ти ми се допаѓаш. Дали ме сакаш, или ме посакуваш, се додека ти лажеш, сам си веруваш. Дај да пиемо твоите усни, нота ќе ми помине. Ако можеш, ако можеш, сон се мине. Дај да бидам твое вино и ти од мене напише. Не заборавај ме. Дај да пиемо твоите усни, нота ќе ми помине. Ако можеш, ако можеш, усот ти се мине. Дај да пидам твое вино и ти од мене напише. Ако можеш, ако можеш, не заборавај ме. Ако можеш, ако можеш, не заборавај ме. Ако можеш, ако можеш, не заборавај ме. Споменавте дека постоите скоро две години. Каде за овие две години имат настапувано само Тони и две жени? Каде? Секаде. Значи, стварно ги поминавме повеќето градови во Македонија, во повеќе локали, настапи на повеќе фестивали, веќе заедно имавме, па и надвор Македонија имавме... На кои официјални настапи? Официјални на так, значи, бевме во Кавадарци. Така?
на Виновско бисто така имавме настъп. Спомена дека и во странство имате настъпувал. Да, концертот со НВК од странство, България. Сепак друга држава. Да, сепак странство е, да. Имавме таму еден настъп на младешки фестивал, многу добар фестивал. Во кој град? Во Сандански. Близко до Македонија. Да, да, стварно близко. Како беше одзивот еве од гледачите там? Многу добро ме прифатија. Да, пред се многу добро не прифатија и баш како, како што доликува до еден изведувач, значи на некоја музика, не пречека, едноставно како што треба да е. Значи, сепак, супер настав, да, одлично, прекрасно. Одлично. Следови третата композиција која што ќе отсвирите, тоа е тема која беше победничка на Макфест, мисле чини 97-та или 98-та година, од бендот Магија. Тогаш дебитански бенд, ај темата исто така носи наслов Магија. Е, сега ќе слушнеме како ќе звучи тоа во интерпретација на само Тони и две жени. Следува Магија. Можеш и ти да не се придружиш. Ќе абстинирам по пат. И да ја отпеам вечерва. Ке ми треба магија, за да те озвојам. И ке бидеш моја, знам, само што те добавам. Ке ми треба магија, да те озвојам. И ке бидеш моја, знам, само што те добавам. Моја. Одлична интерпретација. Фолзи. Познати сте по македонската, во македонската сцена дека обработувате македонски преферираме, значи да се. Така, македонски композиции и веќе имате објавено неколку видеоспота, така видеозаписи на YouTube каналот. Првиот видеозапис кој што го објавите ми се чини дека беше темата ABC. Од македонските, да, веќе од македонски песни, таа не е веќе прва по-професионално. По-професионално така работа. Каде беше снимена и која работиш? Аудиото, да, и видеото? Да, беше снимена на плажа. У ствари потекнувам од Охрид и то морам да напоменам дека веќе 6 години живеам. Се движиш на релација Охрид, Штип, така? Поредко веќе се движам, едноставно тука живеам. Веќе си Штипјан, си официјално. Да,
без дома зет, без зет, само щиглянец. Едноставно добро ми е тука, да, но песната изпана да обработиме на плажа. Вохрид, каде, каде, така? Да, во Охрид бевме на плажа, на прекрасна плажа Куба Либре. Сене надејно се собравме, се зеде, значи, добро опрема, добро се изработи предходно и аудиото. Го работевме аудиото со Китрос, да, Димче Китрозовски од Охрид, а видеото го изработи Пеце Настески, исто така охридјани со граѓани мои, од бившиот мој град Охрид. Така, тоа беше за ABC. Тоа беше вашата прва така по-професионално, да, по-професионално видео. Да, си и побаравме и дозвола од главните фаци кои нивна е песна на Нокаут. Так. Може да се напомни дека предходно и ги повикавме, да, да, знаете дека имаме. И чиста десетка случајно се испадна и зенички настап со нив како специални гости битува на ракометното игралиште со Нокаут, каде што имаме прекрасен на нивен концерт, прекрасно дружење, да. Одлично. И тоа ше испадна ABC, и стварно имаме многу добар фидбек и за таа песна на македонската публика. Еве сега и гледачите на телевизија Ириски имаат можност да ја проследат композицијата ABC во изведба на само Тони и две жени. Биди душичка, она што би јадел јас, ти би сготвила. О, ме врти колено, мој квак е влажно доумерено. Ајде биди шекерче, па и да ми заврне, чадор имаме. Сакаш ли? Јас и ти заедно одговори. О, ме врти колено, мој квак е влажно доумерено. Ајде биди шекерче, па и да ми заврне, чадор имаме. Шекер, бейби,
шейкер, бейбе, ке се стопиш ти без мен. Погледни, не време е, покри се, ке завърне. Шейкер, бейби, шейкер, бейбе, ке се стопиш ти без мен. Погледни, не време е, покри се, ке завърне. О, ме върти, о, о, о. О, ме върти колено. Мой квак е, е важно, то умерено. Айде, биди шейкерче, е, е, е. Па и да ми завърне, чадор имаме. Па и да ми завърне, чадор имаме. Па и да ми завърне, чадор имаме. Айе. Айе. Я следите мисията Live Cover. Мои гости вечерва само Тони и две жени. Познати сте по характеристичният репертуар, кой ще го имате. Претежно македонски поп песни. Меѓутоа, како се изфилтрира сетото? Како дойдовте до овој конечен репертуар сега, што го свирите? Искрено, патот до репертуар беше наистина долг. Почнавме со репертуарот кој ја и Тина го предложивме, а тоа беа странски поп песни, баладични. И Тони, не знам како и се нафати на тој репертуар, се за уште да не ми е јасно. Да, најверојатно за да, за не намам и бендо. Плански, плански. Да. Измама. Богар измама. И успел. Полцна, значи, негова беше идејата да се фрлиме повеќе на македонски песни. Тој мислеше дека има, дека има добар фидбек. И така излезе. Да. Значи, јас и Тина навистина бевме скептични. Не верувавме дека ќе има толку голем успех ако свириме македонска музика. Али навистина имаме добра, да, македонска навистина, музика. Навистина луѓето реагираат на, на македонската музика, ја знаат. Особено на песни кои што не ги слушнале десетини и повеќе години. Точно, се големи хитови и вреди, вреди да се, да се пеат, да се обновуваат, да се ужива во нив. Во 90-те години беше попопуларна македонската музика, се создаваше поголем број на песни, меѓутоа сега но во последните години музика се создаваше тие години. Сепак од денешницата во Македонија сепак и тоа мора. Сепак времето да покажува дека е така, дека тие песни се и поквалитетни од овие што се сега, и верувам дека реакцијата од самата ваша публика е позитивна. Супер. Да, да, многу позитивна. Одлично. Сега следува уште една македонска композиција, се разбира. Сушност, тоа е микс од две песни. Учам од најдобриот, нешто понова композиција, да, од Магдалена Цветковска ми се чини. Да. И микс со Колку ми значиш, тоа е тема од Ареа. Така, може да слушнеме. Учам од најдобриот, кога плачам и во сон. Учам од тебе, учам од тебе. Сега преку ног имам срце студено. Учам од тебе, учам од тебе. Знам дека не ти кажи се, чека сам да откриеш. Кривко плачев по тебе. Себе многу чуваше, затоа ќе се каеме. Кога знам дека не ти требам, а знам дека не ти требам, тоа не ми дава мир, тоа не ми дава мир. Так в мене не ми требаш, в мене не ми требаш, ке те оставам на мир, ке те оставам на мир. Учам од најдобриот, кога плачам и во сон. Учам од тебе, учам од тебе. Сега преку ног имам срце студено. Учам од тебе, учам од тебе. Немаме два животи, со него да си играш ти. Игри, јас се измори. Но ако сепак љубов најдеш ти, немој да ја пропуштиш. Мен со ме пропусти. Кога
trebam, to ne mi dava mir, to ne mi dava mir. Tako mene ne mi trebaš, ti mene ne mi trebaš, ke te ostavam na mir, ke te ostavam na mir. Učam od najdobrijog koga plaćam i pod sobom. Učam od tebe, ja učam od tebe. Sve kakvih u nogima, srce sutredo. Učam od tebe, učam od tebe. Ova noć je prazna, nema nikogo kraj sebe. Od nebo zjapa do mene. Nema mesta koje mirisa na tebe. Nema način da te zaboravam. Tri godini utavda naprava nešto od sebe. Ti gavoli me prati, ja daleko od tebe. Sve ga točno znam, samo ti pravi strekina, prijagi li me vrati, a tebe te nema. Лична изведба. Споменавте дека свирите претежно македонска музика. Меѓутоа, еве, кога сте слободни, кога сте по дома, каква музика слушате? Каква, во каква музика највише уживате? Христина? Вака, сега моментално сме окупирани со оно што го правиме, нашето авторско нешто, кое е многу добро. Значи, многу сме фокусирани само на тоа. Инаку, слушаме македонско, слушаме странско, слушаме рок, слушаме поп. Значи, не можем да кажем дека само една бранша на музика слушаме, дека сме обрнати само. Значи, слушаме и класично, и джез. Буквално се. Споруваш во името на сите? Или? Да, да. Така? Затоа што најмногу од времето го поминуваме заедно. Заедно, така. Така, да. Не се ограничувате музички, нема... Ние сме исто и сојадењето дека правиме. Еден шојек, сите нема шојек. Се исто време. Нема многу избор, значи. Еден за сите, сите за еден. Исти, тоа е девизата. Функционираме баш фамилиарно. Одлично, одлично. Се надевам дека ќе слушнеме и нешто ново наскоро од вас. Така, така. Меѓутоа, претходно, нова композиција на ред да се освири. Тоа е тема од Студени нозе, која беше популярна пред повеќе од 15 години и носи наслов Во парк. Ајде да видиме како ќе звучи тоа во изведба на Антонио Ристески и две жени. Може да слушне. Че да ја кача в кола баш пред некој ден. От тога сум голо кома, многу нервозен, зашто нема. Нема. Парки место, зашто нема. Нема. Празно парки место. А јас сукам да ме возиш
тоа цакалецто на вечер у парк. Пазачи на секој чекор парадира, а ти ке морам. Море, море, море. Јас со тебе, еј, да се мачам. Мачам, мачам, мачам. Да се качам. Ти си гето фраер, ја не те скондувам. Ако не кеш да ме возиш по друг, ја заглавам, валјда ке сакам. Сака, сака, сака. Своја веќерон да се мачи. Мачи, мачи, мачи. Тоа да ме качи. Во парк, во парк, вози ме во парк. Беа дико мрак, во парк, во парк, да иди место згодно. Ако нема таму место, иде ме на водно. Во парк, во парк, донзи ме во парк. Таму пички беа дико мрак, во парк, во парк, да иди место згодно. Ако нема таму место, иде ме на водно. А во парком среде мракот луѓа ми се шкодила. Во паркот среде мракот, луѓа ми се шкодила. Во паркот среде мракот, луѓа ми се шкодила. Во парк, во парк, донзи ме во парк. Таа птички беа дико мрак. Во парк, во парк, да иди место згодно. Ако нема таму место, иде ме на фото. Во парк, во парк, донзи ме во парк. Таа птички беа дико мрак. Во парк, во парк, да иди место згодно. Ако нема таму место, идеме на водно. А на бади станот празен ема. Композиција од Студени нозе, премногу популярна. Меѓутоа, во, еве, во поново време, пред, ќе кажеш точно пред колку време, излезе нешто најново од вас. Тоа е нов спот, исто така од Студени нозе, кавер од Студени нозе песна, Маре Маријана. Пред колку време е снимено и пред колку време излезе се? Значи, Маре Маријана, јас снимавме на Штипското тло, морам да напоменам. Не излегува многу Штипја ниво предсред, за да го снимаме тоа видео на малку по-професионално ниво. Не излегува во предсред, може да напоменам, Pink Panther, Боксери од Штип. Така. Лума, Осветлување и уште неколку ред други Штипјани. И мора се кажи Симон Поликарп, или популарниот Џими. Да, Џими, популарниот Џими. И тој не излезе во презред, и тој се појавува на видеото. Има интересна комуникација. Тој разговара со мене на македонски, јас на нигериски. И баш тоа е интересно во видеото. Јас работивме пред неколку месеци. Каде? Да, пред месеци ја објавивме, пред неколку месеци ја изработивме. Таа песна, аудиото и видеото се работени од страна на Ѓорги Вацев од Гевгелија, наш колега. И неговата продукција. Да, и неговата Rewind продукција. Каде што и повторно моментално веќе работиме на нов кавер, на авторски материјал, па се спремаме песна во песна, се надеваме дека, охридски кажемо, ќе лупниме еден албум. Да се надеваме сите на тоа. Да. Инако, каков е приемот од оние што го имаат гледано до сега спотот за Маре Маријана? Па искрено сум добила многу добри коментари во врска со спотот, на сите им е интересен, се смеат на него, луѓето тоа сакаат да се насмевнуваат, некои веќе неќе сериозни приказни, но искрено сигурно има и некој на кому не му се допаѓа, но тоа е во ред, се е во ред. Се е во ред, така. Еве сега гледачите на телевизија Ириски имаат можност да го проследат спотот од само тони две жени, Маре Маријана. Кува, дали Африка нике? Уа джинда нике?
Dađe je Sosaj, Mutomin. Eee, haka ne Sosaj? Mare ima, ureklima, ladino zok i vozima, zimno vreme, vetar duva, grma trese, Bog da čuva. Mare ima, ureklima, ladino zok i vozima, zimno vreme, vetar duva, grma trese, Bog da čuva. Mare ima mana, premnogo me guši, oči su za grlo, peče mi čadi i suši. Mare Marijana, makedonska kriša, je fati vjaza. Ne si veke ista. Ere more pepune, ne noge imana, ne sam začin origano, ja sam Marijana. Mnogo sam nervozen, ne znam što mi stana, sakam da ja kušnam. Mare! Mare! Ma ureklima, ladino zok i vozima, zimno vreme, vetar duva, grma trese, Bog da čuva. Mare ima, ureklima, ladino zok i vozima, zimno vreme, vetar duva, grma trese, Bog da čuva. Уште сто пати, питамо ајде. Зимно време, ветар дува, грма тресе, Бог да чува. Споменавте дека правите авторска музика, значи вашите фанови во иднина ќе имаат можност да слушнат нешто. Не ви нешто повеќе за тоа? Колку песни ќе има во наредниот период? Колку авторски песни ќе се снимаат? За почеток веќе се изработија, можам да кажам, една авторска, уште една кавер. Значи нов кавер ќе има, така? Да, нова преработка, уствари со истите луѓе кои ја направија на времето, тоа не остане тајна, так. Истите ќе се појават повторно спотот со апгрейд со настројца. Се надевам дека ќе изгледа прекрасно, многу уметност во една песна ќе биде. Тоа е тоа. Идејата е најбитна. Да, идејата е најбитна и позитивноста. И позитивноста која несомнено имате сите тројца. Следува сега следната композиција, тема од Ареа, која што носи наслов Нешто недостасува. Може да слушнеме. Овде нешто ни не вре, околу мене нешто не вре, по мене нешто ни не вре, нешто не достасува. Овде нешто ни не вре, околу мене нешто не вре, во мене нешто ни не вре, нешто не достасува. Која ли е земјата, по која чекор, која ли е звездата, каде сум запишана, каде одам, од каде ли доаѓам? Јас посакав јас како да ти се приближам, посакав јас дали ти ме сонуваш, посакав јас дали е вистина ова што го чувствувам. Моя приказна, и
разбер, това е гараж. Коя ли е силата на мислата, каква ли е смислата на мудростта, дали сме сами или некои не чува нас. Сакам, како да ти се приближам, посакам, дали ти ме зонуваш, посакам да знам дали е истина ова, што очувствувам, дали сум себична тога и не достасувам. Нещо не остасувам, оцелавам моя приказна. Ти ми не достасуваш, помислива ми разбар, чуваш. Нещо не вре, около мене нещо не вре, во мене нещо не вре, нещо не достасува. Овде нещо не вре, около мене нещо не вре, во мене нещо не вре, нещо не достасува. Нещо не достасува, оцела да моя пика. Композицијата која што сега ќе ја слушнеме носи наслов «Верувам во себе», а ја изведе Мијата пред неколку години. Еве сега вечерва во изведба на само Тони и две жени. «Верувам во себе». Што живеа и тоа што сум тука не е случајно. Ја знам, затоа смело сега тргнувам, патувам за себе, драга, оставам. Не вели стој, зашто пато те овој имам сега повод свој и не се двоумам за ништо стој. Не ми прави спокој да ме спречи, може никој. Зашто верувам во себе јас, верувам. Лај, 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 ла, ла, лај, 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 ла, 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 лај, лај, лај. Во животот немам здраво ви, од секогаш биле разочарувања. Ева, и време е за моите планови да доживеат своји остварувања. Не вели стој, зашто патот е овој, имам сега повод свој и не се двоумам за ништо стој. Не ми прави неспокој да ме спречи, може никој. Зашто верувам во себе јас. Одлична изведба. Споменавте дека наскоро вашите фанови ќе имаат можност да ги слушнат и да се надавам да ги видат со видеозапис вашите нови композиции. Меѓутоа, еве едно прашање, бидејќи се приближува и крајот на ово издание на Live Cover, каде се гледаат само Тони и две жени за 5 години? Марија, ќе може да одговори? Многу тешко прашање.
искрено не знам, живам в моментът моментално. Не съм размислила на оваа тема, ми изненади съпрошението. Се надавам, како и да е, дека ќе сме заедно, то ми е, то единствено ми е най-важно. То е най-важното, така. Да, бидејќи се работи за две прекрасни личности, кои би сакала цел живот да ги имам покрай мене. Тончи, ти? О, Димат. Тончи, ти? Што ќе кажеш ново? До некад истото мислене го имам како и Марија. Сепак се надеваме дека нешто ќе изградиме како бенд и тука, дека ќе вратиме, да, ќе вратиме кај македонската публика повторно да слушат македонска музика, бидејќи стварно имаме голема и вредна македонска музика. Се надеваме дека тоа ќе го направиме во наредни неколку години. Па ќе видиме. Христина, ти? Што мислиш? Само тоа ни пет жени и две жени за пет години. Познавајќи се самата за себе, дека сум многу оптимист. Исто и они се такви. Значи, се надевам дека ќе останеме заедно, дека имаме значи многу цели, многу идеи. Треба да се потрудиме за сето тоа да се исполни, така да очекувам се најдобро. Сето тоа да биде заеднички, да, така. Да, да. За доброто на сите тројца. Така. На мене ми е наистина мило што бевте мои вечерашни гости. Се надевам дека повторно ќе се видиме во некоја наредна прилика. Не само што се надевам, сигурен сум дека ќе се видиме. И се надевам дека слушателите на Угода FM и гледачите на телевизија Ирис вечерва ужива во изведбата на Само тони две жени. Гледате лайв кавер и се гледаме исто така наредната недела.